Обврската и одговорноста која е во однос на оваа поддршка и оваа кандидатура за градоначалник? Ако СДСМ со сите свои капацитети, расположиви сили, со секој член, поддржувач, симпатизер, го рушеше режимот на Груевски, Невзат Бета беше еден од луѓето што исто така, рамо до рамо со нас во сите битки, го рушеше и заедно го срушивме режимот на Груевски. Тоа не беше лесно. Не беше лесно ниту после завршувањето на парламентарните избори 2016 година. Започнавме преговори кои што долго траеа. Се состанавме луѓе, неколку или шестмина, со длабока верба дека можеме нешто добро да направиме за Република Македонија. Тука беше Изет Меджити, тука беше Теута и тука беше Невзат Бејта. Заеднички од првиот до последниот ден, единствена цел ни беше како да направиме нешто добро за нашата Македонија. Се кршеа многу копја. Меѓутоа, никогаш, апсолутно никогаш, овие луѓе не се посомневаа дека може да имаме нова влада во Република Македонија. Реформска влада, влада која што ќе го замени режимот, влада која што ќе ја формираме за доброто на граѓаните на Република Македонија. Сите заедно многу пати констатиравме дека и покрај сите тешкотии кои што ги имаме, дека повторно ќе успееме. На првиот состанок Бејта ми рече: „Ќе биде, другар, многу тешко, ама ние ќе победиме.“ Јас денеска велам, ќе биде тешко на 29 и ние ќе победиме.